Штипското јавно комунално претпријатие Исар ќе го зголемува бројот на животни во зоопаркот. Наскоро ќе пристигнат лисица и екзотични птици. Директорот на јавното претпријатие Исар Ангел Бојаџиев на пресконференцијата пред медиумите истакна дека во изминатите 3 години во зоопаркот имаат обезбедено 30 видови на тревопасни животни и е вистинска атракција за најмладите не само од Штип, туку имаат и посети од ученици и деца од останатите градови во Источна Македонија. Веќе има над 30.000 посети, ни кажуваат дека направивме вистински потек за уживање на самите граѓани. Ние нема да застанеме овде, ќе продолжиме со нашата работа, ќе продолжиме со ставање на нови детски реквизити овде во самата зоолошка градина, така да сите што ќе дојдат овде ќе можат да се чувствуваат пријатно. Очекуваме нови животни во најскоро време да бидат донесени. 39-годишниот Димче Мановски, лице со посебни потреби, од љубов кон животните, секој ден доаѓа и волонтира во зоопаркот. Димче веќе една година се грижи и ги храни животните. Во зоолошка градина нудиме можност на сите луѓе кои што се заинтересирани да волонтираат во самата зоолошка градина, да се грижат за животните, а за тоа ќе земаат одреден надоместок кој што ние како јавно претпријатие го обезбедуваме. Еден таков случај е случајот со Димче, кој што редовно доаѓа секој ден во зоолошката градина, од љубов кон животните, се грижи за самите животни, ги храни, помага во средувањето на самиот круг на зоолошката градина, а за тоа зимам скромен мал одреден надоместок. Бојаџиев истакна дека немаат проблеми со обезбедување на храна за животните и наскоро ги очекуваат новите животни да бидат дел од зоопаркот Бриони.